Почитувани присутни, најважна цел на науката е потрага по знаење, вистина и потреба за поголемо разбирање на светот околу нас. Било да се работи за справување со глобалното затоплување, за истражувања кои ќе создадат лекови против смртоносните болести или за иновации кои развиваат индустријата, денес, повеќе од било кога, науката го држи клучот на нашиот опстанок на планетата и напредокот на човештвото. Од постоењето на човекот до денес, водечките умови во природните науки го дешифрираат човековиот геном, ги поставија темелите на модерната еволуција и овозможија слетување на човекот на месечината. Од тие причини, проектот „Науката и јас“ е важен за унапредување на професионалното знаење и вештини на наставниците по природни науки и секако мотивирање на учениците за научната работа. Преку проектот, нашите ученици ќе работат во остварување на една идеја која е помогната со еден ваков проект, кој ги мотивира истражувачкиот дух и ги промовира природните науки кај најмладата популација. Убеден сум дека со ваквиот пристап ќе можеме да создадеме нови генерации научници кои ќе придонесат за развојот на домашните компании, кои што се овдека денес присутни, но и ќе не претставуваат во светот, во научните лаборатории и институции, институти. Ја користам оваа прилика да се заблагодарам на Џонсон Мети, на Македонија 2025, што го избра нашето училиште „Блаже Конески“ да биде домаќин на регионалниот саем на природни науки, а на сите учесници им посакувам успешна саемска презентација. Ви благодарам, чествувам.